минатата година учествувавме на сајмот за вино Open Balkan. Тоа не беше наше прво учество и бевме многу задоволни од целата таа комуникација таму со љубители на вина, трговци со вина и така натаму. Ова година повторно ќе бидеме таму, сигурен се дека и во иднина ќе продолжиме. Од едноставна причина, затоа што Винарија Лазар продава нешто малку вина на српскиот пазар. Во финални преговори сме со еден поголем дистрибутер кој треба да ја превземе поголемиот дел од дистрибуцијата на нашите вина на српскиот пазар, што значи дека во иднина ќе биеме поприсутни на српскиот пазар, а за тоа значи ќе треба да имаме и комуникација со нашите потрошувачи. А донесе, да речеме, многу позитивни коментари за квалитетот на нашите вина. Оно што бевме позитивно изненадени, дојдоа на нашиот штанд многу голем број на посетители, конзументи, не трговци или да речеме ресторани и така натаму. Тоа беа обични туристи кои пропатуваат од Србија за Грција, а нашата винарија се наоѓа покрај самиот автопат, што значи дека голем дел од нив застанале во нашата винарија, конзумирале храна, конзумирале вино, а голем дел испиеле во нашите апартмани и едноставно кога ја препознаа нашиот штант на самиот сајм, едноставно ги споделија своите емоции од своето присуство во нашата винарија во изминатиот период. Значи, ние сме веќе туристички отворени за посетители повеќе од 4 години.